Stadion. Stadion. Емисия за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Канал 77, специјално за вашата вистина. И оваа сабота од 10 до 12 часот. Со Столе Наумов и нашите гости кои што ке влезат или ке ги вклучиме телефонски преку Вибер или преку Скайп во нашата програма. Нема да зборуваме за големата тема сега. Изборите, нели, се ближат, закажани сте 15 јули. Исто така, пандемијата која што експоненцијално расте, секојдневно бројките никаква се намалат. Ке зборуваме за теми кои што може би не сте ги забележали, но кој ќе ви се случи нешто или кој ќе дознаете на некој близок дека му се случило и тоа како ќе ви заинтересираат или почнуваат да ви интересираат. Државата макија за приватниот сектор, за приватниот бизнес, за граѓаните. Многу тешко се наплаќа, се извршува долг од државата. Финансиската дисциплина или законот за финансиска дисциплина важи за приватниот сектор, не важи за државата. Колку пати ви се случило да ви помине куче на автопат? Понатаму да поминете преку некоја дупка, па и да искршите нешто од автомобилот, освен што ќе го искривите бандажот или нешто друго од автомобилот. Колку пати ви се случило за малку да пропаднете во некоја шахта, одејќи по улица, по тротуар? Понатаму, на улица, да дојдете во ситуација да ве касне или да ве каснало некоје куче. Како треба да постапите? Кого треба да тужите? Кој треба да ви плати оштета? И дали воопшто ќе можете во догледно време да ја добиете, да ја наплатите таа оштета? Тоа се нашите теми за кои што ќе зборуваме денеска. На почеток, вообичаено, имаме сторија на оваа тема. Да слушаме Ваня Мицевска. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Законот за финансиска дисциплина значи ставање ред во меѓусебното плаќање, односно раздолжување меѓу фирмите од приватниот сектор. Тој требаше да значи и решавање на проблемот на неплаќање на обврските меѓу приватниот и јавниот сектор. Голем дел од домашните бизниси зависат од соработката со јавниот сектор, а неефикасната наплата на побарувањата од соработката, барем за дел од фирмите. Остана само пуста желба дека работите ќе се променат. И покрај завршените активности или испорачаната набавка, со години се чека за наплата, а добиените судски пресуди и правосилни решенија чекаат на ред за извршување. Во услови кога светот, па и нашата земја, се соочуваат со обстанок на економијата, пред се подпирајќи се на мерките што ги креира владата, многу од фирмите својот обстанок не можат да го осигурат, соочувајќи се меѓу другото и со проблемот да не можат да си ги наплатат побарувањата од јавниот сектор за обврски што ги имаат завршено пред една, две, па и повеќе години. Но по се изгледа не е така за сите. Коруптивните канали си го прават своето. Собственици на фирми сведочат дека имале понуди за одреден износ, дека ќе им се среди да ги добијат своите на законски начин заработени пари. Низ една таква голгота веќе две години поминува нашиот соговорник, собственик на скопска фирма која што број 15 на вработени и која не може да си ги наплати средствата од јавно предпријатие на чиј што тендер учествувал пред две години. Станува збор за средства кои што се од големо значење за обстанок на неговата фирма и неговите вработени. Значи, пред две години на тендер се јавивме во, како фирма, во Македонија Пат. И таму по најдобри услови го добивме тендерот. Испорачавме роба, завршивме све, две години не плаќаат ништо. Последна година не советуваа дека треба да го побараме на платата преку суд. Побаравме, добивме судска пресуда и еве години нешто, нема шанси.
да ни плати државата. Се работи некои 60.000 евра. Вели нашиот соговорник Драголюб Зојчевски. Тој тврди дека во меѓувреме добил понуди од некои лица што не ги познава, а кои му понудиле алтернативни начини за да си го наплати долгот, но тој не сакал да се впушта во такви коруптивни односи. Немам доказ, немам. Све се тоа све на разговори, телефонски и така разговори. Покушавам да стапам и имам разговарано тамо се сменија и неколку директори. Нема шанса никако. И са нас е голем проблем, ќе дојаме до банкрот. И оваа ситуација државата да помогне на фирмите вака така, а основната поможе да си ги исполни своите обврски. И сега, не се работи само за мојата фирма тука има 20-тина фирми, 30-тина, сите што сме тужени. И наред сум ја тамо 50-ти, ја не знам кој наред сум преко извршителот што доби информација. Вели овој бизнисмен. Да ви кажам, многу полесно е да се добие правосилна пресуда отколку да се изврши тоа побарување што е утврдено со пресудата. Има многу такви побарувања кои што никогаш нема да можат да бидат наплатени, а моите клиенти најверојатно се раководеле од тоа дека е тоа сепак едно јавно претпријатие кое што е основано со закон за да ги да работи околу сите прашања што се за јавните патишта. Вели правниот застапник на Агро Македонија Механизација, адвокатката Велика Стојковска. Така како што беше поставено со нашиот предлог, е донесен и нотарскиот платен налог. Тој платен налог стана правосилен. Бидејќи стана правосилен, а до тој оставениот рок не го плати должникот, ние бевме принудени да поднесеме барање за спроведување на извршување. Кога стигнавме кај извршителот и откако го поднесавме овој предмет, разбравме дека овој должник, Македонија Пат, кој што не должи на нашата фирма Агровојводина Механизација на Садоел, должи и има за него пријавени побарувања од околу 50 други фирми кои што чекаат на ред. Вели адвокатката Стојковска. Таа тврди дека има многу такви побарувања кои што никогаш нема да бидат наплатени, а тоа може да биде погубно за обстанокот на фирмите. Во овој случај, оваа фирма, па и многу други, се воделе од фактот дека сепак станува збор за едно јавно предпријатие што е основано со закон и кое што работи во интерес на граѓаните. Согласно законот за извршување, им се дозволува на јавните предпријатија да не мора да платат по правосилни пресуди, доколку со таа пресуда би им се намалиле минимумот потребни средства за да може да функционираат. А бидејќи законот тоа им го овозможува, ова јавно предпријатие секогаш се држи на минимумот овие средства и пресудите, односно извршните решенија се неизвршливи, велат правните застапници. Според законот за јавни патишта пак, кој донесен во 2008 година, формирано е друго јавно предпријатие за државни патишта, кое ги прибира сите средства од користењето на автопатите и по основ на патарини или други основи кај него се влеваат средства и овие средства не се достапни за извршување. Бизнисменот Мендерес Кучи, член на Северозападната регионална стопанска комора, но и поранешен председател на оваа асоциација, вели дека државата треба да се воспостави ред и да нема привилегии, дали станува збор за државни или за приватни фирми. Значи, мора еден ред да се воспостави во оваа насока. Тука не би требало да има привилегирани, помалку привилегирани, државни или недржавни. Значи, законот треба да важи подеднако за сите. Тоа ние баравме еден закон, каде што која што алатка би помагала во ликвидност на целиот сектор, значи и на државата и на приватните компании, но за жал тоа се воведе само во сегмент на приватните компании, но не и за државата. Значи треба да се измисли еден инструмент кој што ќе го прекине овој начин на работење, односно на не знам што штити, кој кого штити тука, но и кој кому овозможува секакви договори да направи кои што може би се штетни за и за нас граѓаните и за компаниите. За... Вели Кучи, според него има членки од нивната комора кои имаат соработувано со јавниот сектор и се соочуваат со проблемот на наплатата. Да, секако ги има тие случаеви, поготово со некои установи, односно фирми кои што се создадени токму од државата и кои уназад неколку, еден период, мислим, од самото самоставување
на нашата држава не се ликвидни. И цело време се со наплата на побарување, односно на компаниите кои што вршат работи и услуги за нив, не ги подмируваат обврските. И цело време се со судски контести, каде што луѓето чекат во листа за чекање. Тоа е една лоша појава, која што и во нормални услови е лошо, а камо ли во оваа ситуација каде што ликвидноста на компаниите е многу битна. И првата и основната работа што може би државата треба да го превземе, а што ќе дојде може би како субвенција на компаниите, е токму овие неликвидни компании да ги направи ликвидни, односно да ги подмири побарувањата што компаниите ги имат према овие компании, а тука влага Македонија пат, нели, и ред други, и општински фирми кои што знаат доста време да ги влечат компаниите со побарувањето што ќе ги имат према нив. Додава Кучи, токму поради доцнењата и воопшто неможноста за наплата на побарувањата, има голем број на фирми што се соочиле со стечај или ликвидација. Сме имале такви случаи кои што нема да ги именуваме и за жал и до ден денеска слушам дека уште тие не ги изнеле своите средства што работеле за нив. И имавме еден случај кој што навистина беше малку по-застарен, а со износ поголем, кај што се нудиш од страна на компанијата и некој вид на компензација, дали асфалт ќе земе, дали било што, само да се долгот реши. Но, за жал, ни тоа не се случило, бар по мој сознание до пред известно време. Целата оваа ситуација според Кучи е во корелација со корупцијата. Секако да. Мајката на сите овие работи е корупцијата. Затоа што и компаниите се свесни кога излагаат во дил со овие зло глас, на лош глас установи во односи со нив. Но примамнени се од дали пријател, дали ова, дали она, не знам што, или политичките линии, влагаат, вршат работи, при тоа може би со непазарни цени. Но, од друга страна, ако им се менува гарнитурата или пријател што им е внатре, после ги имат овие проблеми што ги има. Но, појавата треба да се сече од корен. Значи, не фирмите секога ќе сакат да се снајдат. И во пазарот се боја со се и се што. Но државата е таа кој што поставува ред, кој што би важил за сите. Додава Кучи, проектот на УСАИД, партнерство за подобра бизнис регулатива, во кој беа вклучени четирите најактивни стопански комори во земјата, Сојуз на стопански комори на Македонија, Стопанска комора на Македонија, Стопанска комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИД и Стопанска комора на Северозападна Македонија, минатата година одржа инфосесија на тема Закон за финансиска дисциплина и исполнување на договори. На инфосесијата што се одржа во Штип, приватниот сектор непосредно пред донесувањето на законските измени побара поголема финансиска дисциплина, посебно на повластената положба во рокот на исплата на обврските кај државните субјекти, во однос на условите со кои се соочува бизнис секторот. Недоволните капацитети на инспекцискиот надзор, кој сега ќе се промени во делот на надлежностите, како и ефектите врз исполнувањето на договорите. Сашо Раденковиќ, експерт во областа, истакна дека пред самото донесување на законот, државата евидентирала проблем во наплатата меѓу доверителите и за таа цел донесена законот за финансиска дисциплина како инструмент со кој би се обезбедила сигурна наплата на побарувањата. Но од самото донесување на законот, евидентирана е нерамноправна положба на субјектите на пазарот на труд. Со стапувањето на сила, законот важеше од самиот почеток за приватниот сектор, додека јавниот сектор беше и се уште во повластена состојба поради одложените рокови. Дополнително, законот треба да дава сигурност кај компаниите дека наплатата ќе биде обезбедена со тенденција да се подобрат роковите за наплат и да не се доцени. Изјави Раденковиќ на инфосесијата во Штип. Бизнисменот Мендерас Кучи пак вели дека кога е побарана таа финансиска дисциплина, не е побарана дисциплина само помеѓу компаниите. Кога е побарана таа финансиска дисциплина, не е побарано за нас, компаниите, само меѓу нас. Ние знаеме да бидеме и бонтонот да важи меѓу нас. И што значи да не бидеш два пати, три пати со една компанија, да не стоиш во зборот. Значи, сам ќе те дисциплинира процесот на
работа или еснафот, но државата никако никој не може да дисциплинира доколку таа самата не е дисциплинирана. А при тоа бара другите да му стојат на ред да бидат дисциплинирани према нејзи. Познавачите на состојбите велат дека се уште го немаме постигнато вистинскиот степен на финансиска дисциплина во државата на која што сега, иако состојбата е поинаква, во инина ќе и треба инекција од приватниот сектор. Со оглед на неговата финансиска исцрпеност, приватниот сектор, или барем дел од него, до наплатата на побарувањата од јавниот сектор и понатаму ќе мора да позајмува средства за обстанок. Нормално, ако постојат услови за тоа. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 30 години одличен вкус. Пека Беско, мора да е Пека Беско, мора да е Пека Беско, мора да е Пека Беско, Пека Беско. 40 години Пека Беско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. 10 часот и 17 минути. Е, ја слуштавме историјата, ни што се треба да поминат бизнисмените за да излезат на крај со државата, односно со јавните предпријатија, кои што најчесто се појавуваат во улога на тие кои што должат на бизнисот за извршени работи, но и за оштите што ги побаруваат граѓаните од тие предпријатија. Во студиото денеска го имаме господинот Перо Ристовски. Променето ви е името сега. Јас можам да го викам Македонија пат, меѓутоа вие морате да се држите до законот. Сега сте, тоа Македонија пат е отфрлено. Да. Сега сте само предпријатие за одржување и заштита на магистралните и регионалните патишта цело Скопје. А автопатишта кај се или не стоја? И автопатиштата се подразбира дека ги одржуваме ние, меѓутоа не се во името, затоа што би било премногу долго името. Порано бев на само Македонија пат, доколку сакате можеме тоа да го користиме и сега во разговорот. А не ви пречи за тоа што? Не ни пречи, нормално. Пошто народот не препознава како Македонија пат. Не ни пречи никако и на вас, меѓутоа зборувам за почитување на закон. Да. Не е битно. Ај прво вака. Да расчистиме на работа. Кој е делокругот на работа на Македонија пат, затоа што многу нејасно ти е. Што е да се случи? Сите се лепат и се повикуваат на Македонија пат. Луѓето не разбираат. Премногу има измени, порано не беше така. Се промени со текот на времето, има нова поставеност на тие институции. Што е работата на Македонија пат? Значи, вака, да почнеме со реп. До 2008 година, до последните измени на Законот за јавни предпријатија, јавното предпријатие Македонија пат тогашно, или сега без Македонија пат, беше внетото во законот и беше единствено кое што се грижеше за заштита и одржување на патиштата низ републиката. Со исклучок на локалните патишта, кои што спаѓаат во ингеренција на локалната самоуправа. Потоа се направи нов закон за јавни патишта, каде што јавното предпријатие беше избришено и надлежностите на тоа јавно предпријатие беа префрлени на тогашниот фонд за патишта, кој потоа прерасна во агенција за патишта, а од 2012, мислам 13, стана јавно предпријатие за државни патишта. Согласно законот, тие се сега, тоа е јавно предпријатие кое што треба да ги одржува патиштата. Меѓутоа, во тој истиот закон е оставена можност да со договор тоа одржување и заштита се префрли на нас, односно на јавното предпријатие за заштита и одржување на патиштата, кое што де-факто ги има и човечките ресурси, и механизација за да врши таа дејност, за разлика од јавното предпријатие за државни патишта, кое што нема механизација за да врши таа дејност.
Меѓутоа тоа се проблеми кои што државата би требало што поскоро да ги реши. А треба потребни се законски измени? Да, во секој случај. Ние неколку пати иницировавме уназад, не знам, 10 години иницираме разговори со владешките гарнитури околу тоа да се средат работите во патиштата, затоа што ние како јавно претпријатие сме како да кажем последни во тоа скалило, меѓутоа кај нас се се ако треба се одговара први. За одговорноста сме први. А за приходи се непоследни. Пример, кај народот се уште владе тоа мислење, за жал, дека парите од патарините, пример, дека се приход на јавното предпријатие Македонија Пат. Што не е вистина. Тоа никогаш не било до... Пред... Не одат кај вас, не се ваши луѓе таму вработени? Наши луѓе беа вработени до после акциите Змиско око 1 и 2 и... Тугата акција, се не се сеќавам како се викаше, каде што потоа јавното предпријатие за државни патишти ги презема и вработените. А до тогаш вработените беа во јавното предпријатие Македонија Пат, меѓутоа парите кои што ќе се соберат денеска од патарините, следниот ден јавното предпријатие тогашно Македонија Пат ги уплаќаше на сметката на агенцијата за патишта, односно на сегашното јавно предпријатие за државни патишта. Значи, никогаш тие пари не биле приход на Македонија Пат. И Македонија Пат во своето работење. Порано ваши луѓе работеле, ама да, парите оделе да, кај фондот. Да. Наши луѓе работеа, ние затоа изготвувавме ситуација на крајот од месецот. По работни сати, согласно договорот со јавното предпријатие за државни патишта, они ни плаќаа за нашите вработени што работат таму, меѓутоа парите исклучиво одеа во на сметката на јавното предпријатие за државни патишта. Значи ние немаме како јавно предпријатие немаме сопствени приходи. Немате сопствени, во буџетот ви даваат пари? Значи во буџетот на Република за... Македонија за заштита и одржување на патишта се предвидени одредени средства, пример милиарди, 200 милиарди, 300, зависи кога како, да, кои што средства се предвидени за одржување и заштита на патиштата, кои што средства потоа јавното предпријатие за државни патишта преку програма која што ни ја нуди, која што потоа заедно ја потпишуваме. Или фонд за патишта, како се. Или фонд за патишта. Не, сега јавно предпријатие за државни патишта. Добро, сам така го знаат повеќе. Кои што пари ние, они ни кажуваат како да ги, условно кажено, каде да ги потрошиме. Во смисла, толку пари од тие милиарда за земја дека е милиарда, имаме пример 300 милиона за земска служба, 200 милиона за тековно одржување, 500 милиона за инвестиционно одржување и ние работиме исклучиво што ќе ни каже јавното предпријатие за државни патишта. Значи ние не можеме да сами да сработиме нешто. Без нивна. Вие сте обични извршители. Ние сме обични извршители. Значи се има случувано во изминатите години каде што нашите пример забележуваме тоа беше на патниот правец Тетово Гостивар, каде што нашите излегува видоа дека нема заштитна ограда, односно заштитна мрежа на автопатот, која што е потенцијално опасно за случување на сообраќајни незгоди од кучиња, претрчување на кучиња и почнува да ја места жицата, излезе надзорниот орган, кој што е ангажиран од нашиот инвеститор, односно од јавното предпријатие за државни патишта, и ни каже да се собереме, да не поставаме жицата, тоа што за тоа нема пари. Значи и ние се повлековне затоа што ние не можеме финансиски, ние немаме други средства освен она што ако се случи некоја работа, некој проблем, тогаш тогаш ли... па повторно ние, затоа што народот е навикнат да ја тужи Македонија Пат. Знаете како е? Традицијата тешко се менува во нашата држава. А традицијата е Македонија Пат да биде секогаш вино. Да не како е, како во фамилија, најмалото дете секогаш е криво. И сите го тепат. Патарија ништо, од бензин што плакаме за патишта, значи, од... ништо. Сите тие пари. Од регистрација. Од регистрација, сите тие пари идат во буџетот на Републиката, односно во јавното предпријатие за државни патишта. Вие ако видите и вирманот кога го пополнувате при регистрација на возило, како корисник се јава јавното предпријатие за државни патишта. Со ова јас не сакам да кажам дека да укривам јавното предпријатие, да го укривам. Во никој случај, затоа што ние имаме прекрасна соработка со нив и благодарение на таа добра соработка, ние таа програма што во почетокот пример изнесува милиарда, ја реализираме и многу повеќе. Значи, правиме нови договори, поборуваме дополнителни средства кои што треба да се свати дека ние не добиваме поклон пари. Знаете, многу пати новинарите, дали од неинформираност или тенденциозност, ќе кажат дека Македонија Пат доби 300 милиони денари. Не, Македонија Пат не добила ни денар. Македонија Пат добила работа за 300 милиони денари. Меѓутоа, во тие 300 милиони денари, Македонија Пат има трошоци. Ние како јавно предпријатие не работиме со пазарни цени. Ние имаме еден ценовник кој што е некаде од 2012-13 година, ценовник за вршење на работи на нашите услуги. Значи јавното предпријатие, пример сега карикираме, кажува за косење на трева ќе биде 3 денари квадрат. Разбирате, додека пазарната цена, која би се јавило некој приватник, не би било 3 денари, би било 10, би било 15, не разбирате, меѓутоа ние како јавно предпријатие
Не можеме да идеме со пазарните цени, затоа што ние мораме да вршиме работа. Че сега да кажеш дека нема да биде тоа поевтино ако наместо вие бидете извршителите, некоја друга приватна фирма се појави како извршител. Не би било поевтино, затоа што знаете што се случува? Се случува пошто кај нас се случи да ево конкретно косењето на трева е дадено на приватна фирма на тендер. Јавното предприятие за државни патишта ги има дадено на тендер и ние не го вршиме тоа. Меѓутоа, кога нема тоа да се искоси, никој не вика по државната, по приватната фирма која што тоа го работи, затоа што никој не знае. Аха. И кога се случи повторно, тужбата доаѓа кај нас. Потоа што се случува, се санира некој пат. Пример, Велес, Скопје Велес, кога беше санација на патот. Тоа го вршеше, мислам дека Грани, така добро се сеќа. Се случува со обичајни незгоди. Никој не го тужи Гранит. Разбирате? Да, тоа тужба кој пат, а по законот за градба се знае. Тој што кога се врши санација, избор, тој што ја врши таа санација, тој треба да одговара. Меѓутоа кај нас се знае, дежурни кривци. Како е ова решено во другите држави во регионот? Па, во другите држави едно предпријатие мисла, или а во другите држави колку што јас сум запознаен нема никаде да дуплирани јавни предпријатија како што е кај нас. Значи има пример Хрватските цести, Хрватски аутоцести. Србија има едно предпријатие кое што долгорочно се грижи за состојбата на патиштето, односно проектирање на патиштето, кај ќе се градат согласно фреквенцијата на возила. И потоа други јавни предпријатија или приватни може да бидат, кои што ќе се грижат за определена делница. Примерно Србија има такво јавно предпријатие што знам што одржува само делот градот. Друго јавно предпријатие или приватна фирма одржува друг дел. Значи, сосем меѓутоа никаде нема јавно предпријатие кое што стои во закон, тоа е како кај нас јавното предпријатие за државни патишта, кое што дури никој не поднесува тужби против тоа јавно предпријатие, сите поднесуваат против нас. И потоа ние мораме во судот да се повикаме на пасивна легитимација дека има јавното предпријатие и во последно време мораме да се, условно кажано, да се пофалиме дека веќе судовите почнаат да судат поделена одговорност. Што значи ако штетата на патот е пример на учесникот во сообраќајот кој што е во судска постапка докажал дека не е виновен за случајната сообраќајна незгода, него е виновно некое куче што претрчало, некоја ударна дупка и така натаму, веќе ако е штетата 100.000 пример, судот досудил 100.000, не обврзува и нас јавното предпријатие за државни патишта тоа да го платиме по 50%, односно солидарно. Како е процедурата? Автопатот се прави. Вие правите како на пример записник за како... Прво предавање. Е сега тука има како некој... во становите кога легувате. Тоа има вака. Така. Сега има. За да може да одговарате после. Да, во принцип се прави за, записник за прво предавање. Меѓутоа само ќе еве автопатот што ти кажам. А мислам дека сега во последно време договорите за изградба на патот мора со јавното предпријатие за државни патишта, они се повеќе запознати, пошто они се директно таму како инвеститори. Мислам дека веќе на дел од новите патишта кои што се прави договор да првата година две и изведувачот на патот да го одржува патот. А тек потоа ќе ни се предаде на јавното предпријатие за државни патишта. За разлика пример од патниот правец Смоквица, што беше Демиркапија Смоквица, која се изгради, излезе комисија од изведувачот, од инвеститорот и од нас, која што направивме прво предавање, констатиравме доколку има некаде нема мрежа, нема еластична ограда, се констатираат тие пропусти кои што изведувачот и инвеститорот треба да ги средат и потоа да ни го предадат патот во исправно состојба за да ние можеме исправно да го одржуваме. Меѓутоа се има случај на пример кај нас некаде кога се пуштал патот Скопје Тетово, автопатот, има записнички констатирано дека нема мрежа на добар дел од патот и таа мрежа до денеска не е ни поставена. Уште од пред 20 години. Да. И ние заради таа мрежа малте не трпиме, не ние како ние Македонија патот, но преку Македонија пати државата трпи штета затоа што плаќа казни за нешто што не е поставено на време. И до денеска не е поставено затоа што не е решено, не е решен имотноправните спорови. Разбирате, значи ако таа нива моја, а добро, ако тужи некој, тогаш треба тужбите да се префрлат на изведувачот кој што не поставил мрежа. Зборува на пример 100 кучиња кој влегува. Вред, меѓутоа си никој не се повикува на тоа. А на суд тоа не се информирани? Не може да збориме за судството, ја очигледно не се, затоа што ние ги вложуваме сите наши напори. Не ве амнестира ова вас, меѓутоа ова не го знае пред 20 години дека мрежата и дека е у записник влезено тоа. Па не, мислам сега кул судството, та не треба да се коментира. Затоа што пример јас пошто идев едно време јас по судови, сега сум како што го може само да како некој раководител кој што не оди по судови. О, веќе има коментари. Да, сега се коментарите ќе бидат во смисла дека
Македонија пат, тоа се оние што снегот ги изненадува во јануари. И за тоа можеме да разговараме колку сакате, не е тоа отворено за. Мислам дека е крајно време во државата да се отворат очи, да би било можно многу оштро, меѓутоа да се запознаат луѓето како функционира Македонија. Па затоа ја прашав, затоа што толку паде снег. Конкретен пример. Ние сме сега вработени околу 860. Верували ли некој нас има само 70 административци? Значи не сте она што сите кажуваат, Македонија па само лежат. Не. Значи од 860 ако само 60 до 67, 70 се административци, значи 800 луѓе се на терен. Тоа се возачи, машинисти, патари кои што го средуваат патот, кои за жал кога е се во ред, а никој не го приметува тоа. Сообраќајките што се случуваат зимно време, само тоа го кажувам од искуство, значи. А сообраќајките што се случуваат зимно време се наша обврска. Кога тоа ќе се случи летно време, тоа малце се дига таква фама, дека е случено нешто. И секогаш е проблем снегот. Не е снегот проблем. Значи, ние, повторно ќе кажем, прво и основен проблем е ние, не сме за проводноста на патиштето. Што значи тоа? За, ние сме, патот, да, никаде во светот не се чисти патот, условно кажено, на црно. На асфалт. Добре. Значи, асфалт да се гледа. Не. Затоа што ќе се оштети асфалтот, ножот, кој ќе ја собира снегот, може да го закачи асфалтот. Битно е дека нашите камиони поминуваат, меѓутоа возачите, сега тука да не ја напаѓам полицијата, пошто не е баш примерно тоа. Полицијата е таа која што треба да се грижи за сообраќајот. Значи за не пушта на стража во летно време, јас во зимно време јас што ви рекол, келави автомобили со келави гуми. Гумите, да. Да, затоа што една кола која ќе се изврти, не е проблем на Македонија. Таа може да се изврти од брзо возење, значи неприлагодена брзина, не соодветни гуми. Тогаш не може ни нашиот камион да дојде да интервенира. И тоа се прави поголем проблем. Значи, снегот никогаш не изненадува, затоа што ние... Сега, веќе во денешно време прават автопатишта со одлаз дола со грејачи, со... Значи, ние пример побаравме затоа што не знам колку е запознаат слушателите, дека, пример, солта, после минус 6, минус 7, веќе не делува. И ние неколку години уназад бараме да почнеме со тие нови сеанс, средства, хемикали, да почистиме патот. Државата просветува дека тоа е многу скапо. А ние кажуваме дека отприлика тоа би било иста цена, затоа што ние солта и ризлата која ќе ја мешаме, ја набавуваме, ја плаќаме. Потоа плаќаме да поминеме со дуле во машината, да, под која ќе помине зимата, да ја собереме таа ризла и сол што останала на патот, затоа што на тоа може да предизвика клизање на автомобилите. Значи повторно трошак правиме. Кога тоа заедно би се собрало, би било малце може да поевтино него да купиме. А тоа се користи во другите држави. Е да, јас мислам дека минатата година или пред некоја година и во град Скопје проба на градскиот площад со хемикали. Не, екологски... Тоа малце мириса, меѓутоа, знаете што? Не, што е тоа за луѓето? Не. По Европа и по светот веќе тоа се користи. Mm-hmm. Тоа се некој си, не знам сега да ви кажам право многу с хемијата, не се разбираме, меѓутоа, средства кои што кои. Не ви изненадува снегот во јануари? Снегот не ни изненадува затоа што ние пример во припрема за зимска служба веќе почнуваме уште во ноември. Значи нашите екипи се уште во ноември на пунктовите. Значи идеја не ви изненадува, меѓутоа се случува блокирање со враќање од затоа што сте стрпливи. Меѓутоа колку што ве разбрав, да? Треба да биде тоа една ситуација во која што има комплементарност, односно треба сите институции да соработуваат. Од полицијата која што треба да го регулира. За сообраќај? Инспектори за сообраќај, да. Значи, ако некој не е окей со автомобилот, не треба да го пуштат воопшто на места кај што... Да. Затоа што, пример, ние, пример, кој ќе кажеме патниот правец Демар Мадрово, тие се тие критични места, е затворен за сообраќај. Затворен за сообраќај затоа што некој се изврта. Значи не мора да биде причина одма и одма кај народ одма се ствара слика дека ето Македонија пат повторно ја изненади снегот. А тој се извртал затоа што нема гуми. Исправно. Не возел прилагодена брзина, знаците за тоа постојат, за да се почитуваат. Ја праше. Повелете. Некој да ми каже зошто проектите за објектите во државна општествена собственост ем се секогаш поскапи од реалната цена, ем на нивна реализација и изградба често се чека во недоглед. Ова е поврзано со други гради. Проект. А од друга страна, проектите за објекти во приватна собственост се обично поевтини, тие се завршуваат мощне брзо. Тоа не е наша тема и проблематика. Нека ни објасни гостинот што треба да се приложи, која процедурата, ако на патот ми се случи незгода од дуки и слично, која процедурата за да се биде, за да се биде валидно? Нема проблем. Нели плакаме за тие патиште? Не, плакаме. Значи, прво, не посакувам на никој да му се случи незраќа на патиштата. А второ, значи, најбитна работа е да има официјален записник од
изготвен од полицијата за слушувањето на сообраќајната незгода, кој што записник се наведуваат битните елементи на сообраќајната незгода, значи причините, како било, што било. И тоа со приложена сметка за платена на патарина, затоа што без приложена сметка, таков е законот, не се признаваат никакви штети, се поднесува до надлежниот суд. И потоа судот во постапка утврдува дали е крива Македонија пат, дали е крива јавното предпазе за задржени патишта, дали е крив учесникот во сообраќајот, затоа што имаме ние случаи каде што учесниците во сообраќајот се виновни, кои што потоа треба да платат штета, доколку оштетат некои делови од патот, еластична ограда, заштитна мрежа, облачна мрежа и така натаму. Знак некој сообраќајен. Патарина тако, рампа. Пример на патарините, сите возат, значи патарината е се рачуна како населено место, таму не треба да се вози повеќе од 20-30 на сат. Што се влега со многу поголема брзина и кој ќе се удрат, повторно се не е криви. А има убаво знаци, значи, кој да помине пред патарината, што подали под патарината. Ова е ланец за, значи, можна ли обрт на ситуација, е, сега малко да ви браниме. Имаше една афера, имаше пред неколку години. Брисач. Полицајците беа. Да, тоа беше. Обвинети дека местеле записници за да после тоа наплатат пари од вас. Пример, ние, ајде, во не се случува да едно исто куче се појави во пет сообраќајки. Како едно исто куче? Едно исто куче. Почни ние веќе кој идеме по судови веќе ки памтиме слики. Кучија да изнае. Да, или ќе ни покажат на слика куче која што знаете како е мрша. Значи, отекло целото тоа, не е тогаш удрено. Се знае што е удрено куче. Значи, нема никаков кога ќе се удри во куче, знаеме си дека кучето е цврста града, значи мора да биде оштетена некако колата. Ако не, мора да има некој влакно, некој контакт на колата кој што вештото лице ќе го најде. А ние добиваме записи каде што возачот тврди и сувозачот тврдат дека абе ние се удривме во направивме со мека затоа што ни претрша куче. Е каде е кучето избега. И потоа се води полемики по судови како што и повторно на крај знаете што во сомневање секогаш наместо да сиде во корист на обвинетиот сиде во корист на тој што тужи. И судот пресудува обично може да помали условно кажано казни. Меѓутоа повторно пресудува без да се докажи, значи не може да удри да јас да направам со леќајка со куче да не го удрам кучето. Или да го удрам и кучето да избега. Тоа може да избега. Меѓутоа мора да има знак. Совет на тие што места да најдат друго куче. Да. Не е интересно. Не е интересно што исто куче село. Не е записниците судот. Знаете што јас сега безпоговорно им верува на полицајците. Во принцип секогаш е така. Значи, ако нас, нелогичности, ако има... Кај нас треба да се докажи... Знаете, јас кажам секогаш како правник, дека во цел свет има презумпција на невиност и се треба да се... Треба да докаже некој друг дека јас сум виновен. Так. А во наша, кај нас, барем во случаите со Македонија, ние треба да докажеме дека не сме виновен. За жал. А, обратно. За жал. Не се поаѓа од тоа. И новинарите со клевета, треба да новинарот да докаже. А секаде основно правило во судството, че тоа се учи уште од почетокот на студиите, дека секој е невин, се дека не се докаже вина. А кај нас е секој е виновен, се дека не докаже дека е невин. За жал. Уште едно прашање. Повелете. Автопатот Скопје Гевгелија на секој 30 км има патарина. Направивме автопат, а сите обични луѓе возат по заобиколни патишта. Да. Политичарите не убедуваат дека ни направиле пат, а по него возат само странци и камиони. Замислете народот ќе го плаќа кредитот, неверојатно. Ајде толку луп патарините, па, имали правило. Значи ва, како луп патарините, јас не би можел да зборувам, затоа што сепак се тие надлежни на јавното предприятие за задржени патишта и тоа е прекшно државна стратегија каде ќе се постават, јас можам да го кажам своето мислење како обичен граѓанин, не како вработен во јавното предприятие, така може да имаме премногу патарини. Ајде, и од Скопје до Тетово пример за до Гостива 40 на километри имаме колку 4 патарини. Меѓутоа системот е таков кај нас, за разлика пример од Србија, кај што е затворен систем, влегуваш на едно место, кај да излезеш си плаќаш, кај нас е отворен систем, на секоја патарина. Има уште една за патарина, зашто за странците се толку високи цените? Повторно со јавното предпријатие, затоа што цените ги предлага јавното предпријатие, а ги усвојува владата на Република Македонија. Дали дел од патарините, приходите од патарините одат за финансирање на партијата која е на власт? Пред повеќе години со соседна Србија пукна голема афера, па и кај нас имаше, во која се обелодени дека половина од патарината оди за финансирање на партијата на власт. Едноставно било поставена работата, половина од кочаните на сметките биле под партиска контрола. Дали истото и кај нас? И повторно тоа прашање да треба да се постави во јавното претија за држави патишни. И тоа прашање за... Меѓутоа не ве, требаше електронски да се наплаке, тоа уште не е... Има електронски, како не почна, тоа е веќе. Значи, на... Табанов се има веќе... А не су го возел овој Велес... Има, веќе Скопје. Се прави електронски, се купува тие... Може да се ги набават... После 15 години, 20 конечно успеа и тоа да го направат. Да. Добар ден, повелете, ве слушам.
Ало, добар ден. Дали имате вие искуство такво? Ало? Добар ден. Ве слушам, повелете. Е, благодарам. Ами, еве да помогнем в абитот на вас, пошто еве државен службаник, кажува како не чини, што не чини, а државата да нема врска да може да среди нешто. А тоа е нешто за тоа што во овие јавни предпријатија има направено уште по пет исти такви сорти јавни, јавно во јавно, за да има повеќе директори, за да има повеќе вработени од не знам какви ли не сорти на народ, за да има по-лесно платкање на државата. Јас знам дека пред неколку години немаше пратеник кој не тужеше по Македонија патни, кој ли беше, сигурно не е било Хрватска цеста, него Македонија пат или јавни пасища тамо, како се вика, за да си купи уште една нова кола, тој пратеник за година две што возел колата, си скршил колата и да си купи уште една нова, му даваат пари на терет пак на народот, на терет на јавното предпријатие, судот му делува. За да се пошегува, треба Македонија пат да ги тужи пратениците затоа што со нивните... Абе, која Македонија пат да не дека врска, бе, кај нам се е ради реда, бе. Ради реда владетели, ради реда јавни предпријатија, ради реда вработени по 1000 души има на списокот на Македонија пат од Западна Македонија луѓе што ништо не работат, не се ни појавуваат, а плата земаат. И во железници, и во Македонија пат, и во пошти, не знам... Не, Македонија пат, каже господинот, 800 вработени... Значи, сакам да демонтирам дека има луѓе кои што не дојат на работа за вар пат. Тоа сигурно не е кај нас. Македонскиот буџет. Добро, имате ли прашање? Абе, што да прашам? Ништо не е во Македонија. Треба комплетно ови, како овој човек што кажува, ја кажува мистината, какви луѓе треба да застанат на чело на партии, на здруженија, на движења, за да се смени овие две сорти и уништија Македонија. Добро, благодарам, поздрав. Благодарам, благодарам. Ако има уште еден слушател да го пуштат, ало? Да, гоним. Поранешниот фонд за патишта беше првата институција од Република Македонија која беше највисоко оценета од Светска банка. Полека ви читам. Во оваа држава се штеди од народот, ама за државните институции мора да има. Кога има интерес обичниот граѓанин за него, нема пари. Што мене интересира кога ми земаат пари за регистрација? Добро. Господинот ќе не убеди дека од дома носат пари за да платат на тие што ги тужат. Две прашања. Зошто, добро тоа го за странската, за странците што плакат, мора подитно да се стави ред. Средствата собрани по основ на сообраќај, регистрации и патарини да се дадат на располагање на вистинските институции кои се одговорни за сообраќајот и патиштата. Подитно да се донесе закон секое домашно животно затекнато на пат, било каков пат, не само автопат, да биде одземено од собственикот и предадено во агенција за одземени работи, која понатаму истите тие животни ќе ги продава или донира на земјоделците кои се грижат за животните. Не може јас да удрам група од коњи оставена на пат, ноќно магливо време, се јавувам во полиција и на крај јас излегувам виновен дека сум возил 70 км на час, а не 60 колку што било предвидено. Каде е вината на тој собственик на коњите? Па казнете ме мене за тоа што сум возил 10 км повеќе, но казнете го тој кој ги пушта животните за да не ги рани дома. И кого да тужиме во ваков случај? Дали Македонија пат или оној кој од негрижа за своите животни не доведува во опасност? На крајот и штетата ја плаќа возачот кој претходно платил и патарини и осигурувања и друго. Имате ли коментар за ова? Да, да, јас се во потполно се служувам со предлогот на нашиот слушател околу домашните животни. Значи, пази, во законот убаво стои дека само доколку животни кои што немаат собственик, доколку се знае собственикот на животното, тоаш тужбата треба да се усмери против него. Меѓутоа, никош не се јавуваат. Знаејќи ги законските прописи, собствениците на животни не се јавуваат. Подобро ќе го прежалат, да кажеме, кој од кравата или што е веќе удрено, него да платат по многу поголеми штети. Аха, има едно прашање. А што ако пред патарините се случи незгодата? Тоаш, што да приложам?
Ако треба да тужам, ако ми се случи незгода. Како мислите пред патерините се? Еве, пред воопшто да стигне да наплати патарина, од Велес оди за Скопје, например. Тоа законот прецизно кажува за случајна совеќајна незгода на автопатот. Мора патарина. А не сум влегол, не сум дошол пред патарина. Тоа е веќе судски проблем. Судска пракса, како судот ќе го реши тоа? Добар ден, повелет. Ако... Ве слушам. Добар ден. Добар ден. Може и вие би... така жувате доколку имате вакви искуства слични за ситуации кои што па требало да ги покриете што... со тужба. Повелете. Ја го имам искуството затоа што многу добро познавам оваа тематика и проблемите што ги кажува вашиот соговорник, ама претходно ќе му поставам некои две прашања, бидејќи он самиот се внесе себе си во некои контрадикторности. Викате по законот вие немате ингеренции да го да вие сте само извршител на услугите на државното предпријатие. Да. Тогаш зашто се појавувате како примател на ПАТ, како што самите кажате Демир Капија скоро Смоквита, вие сте потписник на записникот. Согласно договор. Во наше надлежно задржување. Согласно договор. Значи имате одговорноста. А согласно вие самиот кога кажате тоа пред вратата емисијата, кажате да, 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 така кажа. Значи, вака, ајде да го слушаме да објасни. Значи, вака, ќе кажам нешто друго. А, пазете, не може тоа да Македонија пат да се од да ја отргне од себе вината за неодржување на патиштата бидејќи тоа самиот го потврди дека ги превзимаат. Но проблемот настана во државата со Македонија пат во моментот кога се донесе тој фамозен закон пред 6-7 години. Каде што најголемата глупост беше дека возачите се виновни затоа што ќе направат сообраќајка на автопатот кој чудат куче или домашно животно. Знаете зошто? Вие му наплаќавте на возачот патарина и согласно законот вие сте должни да обезбедите до безбедно движење по патот затоа што за тоа взимате патарина. Тоа е вашата обврска. Значи парите од тоа го разјаснивме, парите од патарините одат не, во фондот, односно во јавното претпријатие за државни патишта. Столе, столе, збориме за законска обврска, дека они се должни за тоа, дали они државното предпријатие ќе им префрли пари или не, тоа на граѓаните не треба да ги интересира. Они презели обврска со тие 50-60 денара да гарантираат безбеден пат. А под безбеден пат се подразбира контрола и одржување на сите крајпатни, да не кажем, работи кои еден пат го категоризираат, да кажеме, како автопат. Тоа е заштитната мрежа. Не можете да кажете дека 20 години заштитна мрежа нема на Тетово, Скопје, Тетово патот, кога знаеме дека до пред 6 години Македонија пат беше таја што беше главниот драматор во државата. И како може Македонија пат да дозволи да не постави заштитна мрежа? Друго е што се краде мрежата. Дали се разбираме? Тоа е друго. Но законската обврска е на тој што наплаќа. Тогаш или земете лани во сезоната. Да, лани во сезоната вие го реновиравте патот Скопје Велес, го гребевте. А му наплаќавте на возачот му наплаќавте патарина. Не го реновираше Македонија пат, еве. Јавно претпријатие за државни патишта наплаќа патарина, не е Македонија пат. Ама то, господине, дајте да не ги лажеме луѓето, па до 5 години вие наплаќавте патарината. Извинете. Извинете. Вака, вака, извинете. Добро, слушайте, мислам дека го објасни тоа. Мислам дека е многу тежок збор да кажеме дека лажеме. Значи, прво не лажеме. Второ, добро, оставете го да одговори, бидете на линија. Извинете, јас ве сослушав. Јас ве сослушав, редно да ме сослушате. Ако сакате одговор, ако не... Па ја сакам. Добро, подошто ќе. Имате ли друго прашање? Ај, колку што одговорам. Да, ба, сакате да ви одговори? Ајде, одговори. Значи вака, очигледно не сте ме слушали. Јас кажав и повторно тврдам дека никогаш парите од патарина не биле приход на Македонија пат. Значи ние никогаш како Македонија пат не сте ги имале тие пари на наша жиросметка. Вработените беа до пред како се кажавте вие во акциите кои беа апсени, беа во Македонија пат, а потоа ги зема јавното предпријатие за државни патишта. Меѓутоа парите, повторувам, никогаш не биле на сметка на Македонија пат. Ајде ве слушам,
Со прашање, кажете нешто и за полицајците. Полицајците местеле записници за да наплатат оштите после. Со едно куче, 6 оштети. Еве, ја ќе ви кажам една воја. Се шесто обештетување. Толе, еве, ја ќе ти кажам, една за воја на вистината. Полицијата никогаш не извршила увид на сообраќајна незгода со починато куче, ако немало екипа на Македонија пат. Ја тоа ти го гарантирам со што сакаш. Не сте го право. Немате, пазете, немате извршено увид. Полицијата не вршила на автопат. Ја лично сум вршил увиди и знам како е. Дека во ниједен случај не сме вршили увид на лице место на кога учествувале домашно животно, доколку нема екипа на автопат. Тоа е поточно тој шефот на смена додека не дојде на лице место за да го види. Тоа што го сликаме ние. А ова, дека мрши, се приложува, не тоа мислам е приказки за мали деца, за да се обове. Јас ви гарантирам дека таква била постапката. И затоа што во записникот секогаш стои кој представник на Македонија пат бил присутствуван на лице место. Кога сакате дојдете во претприятието, ќе ви дадеме записници каде што нема представник од Македонија пат. Македонија пат ја викаат која ќе треба да се исчисти асфалтот. Значи ако има кучето кое е тука да го тргнеме, да го исчистиме, да го испереме асфалтот. Ако има уље истечено, било каква штета на патот, да ја санираме. Значи, ние баравне, многу пати до МВР се обраќавне, баш за таа проблематика, кога ќе има сообраќајна незгода, да бидеме известени. Имавне неколку одговори, у кои што стоеше дека се случува сообраќајни незгоди преку ноќ, ние не сте на работа, да не ве бараме. Иако ние сме ноќ расположени, за секоја сообраќајна незгода да испратиме екипа, да биде тука дека се врши увидот. Значи, со ова не сакам јас да ги наведам припадниците на Министерството за внатрешни работи дека не вршат како да кажам на лице место увид во сообраќајната незгода. Меѓутоа, добар дел сообраќајните незгоди не викаат. Добро, благодарам за јавувањето на патниот правец Маврово Дебар. Не зборувате зашто ако гостинот видел, да ми избегува, а ако гостинот видел како изгледа, ќе падне во несвест. Толку камења и одрони може да се видат само на видео игра и животот на сите кои возат кон Дебар е во опасност. За лето многу возила, а тесни патишта. Ако жителите на овој регион ве тужат, тоест ако ги знаат своите права, тогаш само од овој пат вие ќе блокирате, ќе банкротирате. Затоа средете си ги патиштата. Тоа е тоа. Значи, вака, патниот правец, сите знаеме дека Маврово Дебар е најлош можда во државата. Меѓутоа, тоа се должи на подрачето, какво е. Ние правиме потпорни зидови, гледаме тоа да се санира, нормално, по добиено одобрение од страна на јавното предприятие за држање предприятие. Патишта, и штом добиеме согласност, тоа го работи. Како се распределуваат парите, решете си ги тие проблеми меѓу себе. Нас не ни интересира. Тие проблеми нека ги нема и да имаме убави патишта, ние за тоа. И ние сакаме да ги нема тие проблеми. Да се укинат патарините во светот. Во светот тоа е решено со винјетки. Зошто цел пат од Гевгелија до Скопје, пет пати да застануваме, да броиме пари, чиста нервоза, патарините се измислени само како кешот пари да се украде. Па. Имаше некои идеи пред некоја година, да се укинат патарините и да се плаќа патарина со регистрација. Меѓутоа се јавија жители на Македонија, каде што нема патарини, и вика, зашто ја да платам патарина, ако нема да возам? А, нека да се солидаризирате. Значи, не можеме никога да погодиме. Било кое решение да се прилови, ќе се најде некој незадоволен. Е, сега, работа да најдеме решение, каде што незадоволните ќе бидат многу помалце, него вие ќе бидат задоволни. Реклами, па се враќаме, господинот Перо Ристовски од Македонија пат е гости му денешното издание на стадион. Подоцна ќе се вклучи во студиото и госпоѓа Велика Стојковска, адвокат. Реклами. Стадион. Емисија за вашата вистина. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. ПК Беско.
40 години. Пекабеско. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на радио канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-607-777. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Имаме 20 слушатели. Добар ден. Ве слушам. Повелете. Во мисија ли са? Да. Ја. Интересираме на патот према Каменица нагоре. Многу пат има крави. Крави, да. Како може да се регулира тоа? И тоа на Македонија пати, дали може да и се одземе, затоа што 10 пати се случува да воземе ног на време и излеват кравите таа. Дали некој се случило некој животно да ви излезе на автопат? На автопат имам убаво искуство, јас не еднаш, ка два пати. И тужете за тоа? Па, нема кој да тужиш. Значи, ја ќе ви кажам, прво, ајте историјата, нов джип, што е купен доста по-скапо, гледаме на пато од Скопје, значи, пред Макпетрол, бензинската, само што се тргнува, значи, никако на плакање, што викаме, нели, патарина, тоа е одма после Скопје кога се тргнува према Велес, излева куче од тука некој гробишта или од десна страна што има и удараме кучето во скината мрежа тука и они баш го не веа место куче големо шарпони имавме огромна имавме 500 евра франшиза платијани 500 евра останатите трошат си ги сносиме самите значи наплатиме си ги тоа е едното а 97 јануар месец што да ви кажам, преку 50 и нешто собракајки имаше, не е исчистен, не ли не фрлено, не знам, пео тамо ризла што треба да фрлат, преку 50 коли имаше собракајка, тоа е дали 17 јануар или 19 јануар 97 година. Со колата тргнуваме за Скопје, после пункто на Скопје, значи на Македонија пат на од Велес, значи излетуваме од пато и го кршиме ојс. Од мосто надоле ви се, мислам, никој што таа травма не може да ја не бе. И после година време, значи записник ДДА беше генерален директор, технички директор на Македонија, па сите глезеа, затоа што беше моменталниот градоначалник, што е на Коцески на Велес, и он имаше исто на првиот мост, кај што е Велес, твари не првиот, вториот, после во. И едноставно ви се еме надоле од мост. Можеме да загинеме, среќа што се скрши тоа. И после година време го кријам записнико и преко некој луѓе дојдеме и вика неприлагодување на брзината. Мислам, страшна работа. Аха, значи не почнавте процес да тужите, да... Вие сте испаднале виновни. И господина прајне будала, не доаѓат парите кај нас или кај кој? Кај кој парите? Ние ги плакеме. Што ни е битно дали кај нив доаѓат или кај, како ги викам, овие патишта тамо? Ние треба да... Нели, трошците да си ги наплатеме ние. Што се а што ни кажуваат вамо таму? И мисто ме интересира ваше што прочувам тука, тоа е Сас, како се вика тоа, Сас или се вика селото нагоре од исти бања нагоре. Тука, значи 10 пати е малку, 10 пати, значи крави, како да се нели со тај случај, нели? Да. Благодарам. Не можам да се сетам пред толку години, пред 10 години, ако ќе одеш од Скопје према Велес, тунело, после тунело на Кривината, конј ми излезе. Е, ово е, значи, јас се чудам тоа. Значи, тоа се, еве, возам од 88 година, значи, ова се страшни работи. А за да влезе, кој мрежата не треба да биде скината, треба да биде... А, мислите, ке скокна преку мрежата, треба повисока да ја направите. Значи, вака... Благодарам, ќе одговорите, има уште еден слушател, само да го слушаме. Добар ден, повелете. Ќе одговорите на ова, запишете. Повелете. Ало, ве слушам. Аз се случил. Повелете. Значи, вака, во врска со прашањето на гледачот околу животите на... Тоа е најверојатно регионален пат.
Значи, законот не предвидува заштита од животни на регионалните патишта. Затоа што тие патишта немаат ни заштитна ограда, значи, така да таму не се ни плаќа ни за нивно користење. Там мора да има некоја заштита. Нема никаква. На регионалните патишта, значи, одговорността е само за ударни дупки. Значи, дупка на патот околку има. Така е закон. Затоа што законот не предвидел заштита на тие патишта од животни. Нема мрежа заштитна од страна, како што има на автопатите. И кој треба да одговара, го пуштил домакинот? Домакин. Собственик? Да. Инаше, околу ова животни на автопатот. Најмногу сообраќајни незгоди се случуваат во близина на наплатните. Затоа што животното, знаете, има случаи кога животното се доаѓа на наплатна влегува. Наплатните не можеме да ги затвориме. Таму не е затворено. Нема оградна мрежа доколку. Значи на наплатната ќе се мне и потоа си шета по автопатот, по автопатот си шета и се случува случајно. Може да најдете начин или чувари или не знам да го како да го да се реши. Па ние едно време пола на шала, пола на вистина сакавме да формираме некое одделение кое што ќе отстранува животните. Да не кажем да ги убива. Многу е лош збор. Меѓутоа ќе се јават заштита за животните и така натаму и така натаму. И од остатоку. Добар ден, повелете. Ве слушам. Добар ден. Добар ден. Абе, слушаме и висија ваша и гостинот. Тој се оправдува пред овие другиве. Слушав сега некој джип возил скап, па животни му излегувале. Абе, животните треба да живеат, па нека вози по прзина која е препорачена, по знаците само на патот, немаше да ги изгази и такви работи да се случат. И друго што сакам да кажам. Абе, сложена ситуацијава се. Системот е многу лошо, се испоставено наопак. И така, го оправдувам, Гостајнов се труди да објасни, ама не треба објаснување на рајава. Без закон не постои кој што треба да се почитува. Еве и со коронавирусот падна 300 работи. Некој почитуваат, некој не веруваат. До кога вака, не знам. Значи, според вас Македонија пат не е виновна, граѓаните се, исто како за пандемијата. Има и таму недостатоци, има политички напикани администрација со два разреда школа и кажуваат приказни. Треба да се дозволи на стручни, обучени луѓе, како замислиле, наукава, како кажува и така да се спроведува. Еве, не знам дали некои прошетали из Германија. Сега и таа не е идеална држава, ама многу е, законите се почитуваат. А зошто? Може некој да објасни, ја знам зошто. 1000 години та држава постои таму, закони не и почитувале се. Кај народот веќе сега ве чувство постои законот да се почитува. Кај нас нема 500 години под Турско, после Балкански војни. Да, немаме чувство за држава. Секојаш сме биле вој под други, други држави, ме разбирате, под други држави. Слушај, Столе, држава се создава со закон и со почитување на законот. Ама законот од народот да произлегува. И некој да го спроведи. Еве, нашиве, да речиме, овие сега суди, она, по наредба на политичките партии работат. Планови, борбата, нивна, народот, никој не го прашува, ни го на... Еве, и се избори веќе дојдат, некакво гласање ќе се направи, и исто како смена на името, нова, она, ништо не се почитува, ќе се подкупат слотеници, ова... Пратеници, па вака, така, ќе ве ослободиме. Абе, глупости, колку да сакаш слушаш во ова држава. Благодарам за увајето. Добар ден. Уште една линија. Добар ден, Соле. Добар ден за гостите. Добар ден, македонци. Добар ден, Македонија. Никогаш северна, само Македонија. Така е, Соле, се согласуваш? Сега знам што ќе ти биде проблемот на тебе. Проблемот е што се смени името на автопатот. Од Александр Македонски во пријателство. Ти ме подсети до душа, со добро важи. Но нема со намера да го кажам до душа, иако и тоа важно. Мислам дека полокве не... Ама до Штип се вика Гоце Делчев, бугарите уште немаат реагирано. Ке видиме што ќе се случува понатаму. Дали ќе го менуваме и тоа? Еј, ако локве не смели, ако памтиш кога беше иначе во Дујов на емисија на Вистина на Канал 5 со... Со кој беше со Владко Ѓурчев, нели?
и се навреди Локвенец дека, значи, акцентот, значи, во изговарање на негово презиме Локвенец било Локвенец, дека тоа му било, значи, многу навредливо, а тој што Локвенец со СДС не обезличија како македонци, та Локвенец дали македонец, не знам, може некоја друга сорта, не знам, за тој Локвенец и тие како него немаат право на нас како македонци да не обличува во слободна Македонија. Ние имаме човеково право да бидеме македонци со наши. Добро, вака, вака. Ајде сега, друга е темата сега. Да, за патиштата немаш што да зборуваш, зато што малку возиш или имаш и тука што да кажеш. Ама ти ме наведе на ова тема, са така ти ме наведе. Добро, ајде за патиштата, за Македонија пат, јавното претпријатие за државни патишта или фондот за државни патишта. Пред три дена бев за Лесново и вака се запрепастив дека они нали пат, нали што врти нели лево, ако одиш од Штип за Кочен или за Злетово, се уште не е направен. Три години, четири СДС власт, едно гребење на пат, не може да направат, не знам, тамо некој километар, обичен локален пат. Зомора направи Демиркапи автопат, ни стунели, ни склисура, почна автопат градско Прилеп, Кичево Охрид, нели ова исто беше направен, нели... Добро, окей. За Скопје. Не е ова пропагандна програма, прашање поставивте. Значи, прашањето запишено е ке биде одговорено. Уште еден слушател да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Здраво, солет, поздрав до гостинат, поздрав до вас и до сите слушатели. Хвала. Лево ви слушате на ваша емисија и благодарам. Ваквите програми, што ги споделуваме сите жители на Македонија, нашите болки и таги. Ова стварно убава тема е, која што јас секојдневно дистрибуираме роба низ Македонија, и со комбинја шетаме низ Македонија. Ало? Да, да се слушаме, сте имале некојаш, да, некоја, значи, така возиме непријатна случка? Возиме комбинја така по-голем, по-високи. Значи, сепак е комбе, во каросерија во форма комбе. Кога наидуваме на овие ново поставените надлатни станици, сега некои си со сензори, со не знам што, што не сме против на тоа, ама имаме против тоа што не категоризират комбе, вика, епа види колку било големо како камион. Значи разликата е него господино тамо, он сам ја знае, на платната Скопје Велес на Сопот, 120 денара за комбе, 220 денара не терат со за камион да се плати. И не знам како е, мора да има тука прецизна, како е сега, прецизно, значи, правил. Јас направив и жалба до дирекција тамо, уште од мај лани, не него јуни ќе помине ова година, немаме уште никаков договор, одговор од нив. Оти им одговара едноставно. Па не е мала разликата, на вас ничто не ви одговара тама работа. Не е работа тоа што нас не одговара. Оти се случува сега манипулација со шоферите. Пример, му даваш на шофер пари за одредени наплатни станици за втора категорија, он иде таму, му вика трета. Се жали од таму, му викаш добро, додај од твој пари, он ќе појде од друга наплатна станица, пак или па обратното, он може ќе се буни таму, ќе му коригират категорија, ќе се му од друг белешка и доаѓа во фирма, вика, па трета ми наплатија. Значи, а можно е да делат пари или не е можно? Не за да делат, туку отварат простор за на шоферите да може самиот шофер да одлезе манипулација со гад. Да, да. И тоа се жалевме, баравме и од фирмиве што ни се комбинјава, значи Ивеко, Мерцедес, Volkswagen, и извадивме документ, да речем сертификат, дека не е, он е товарно возило, ама не е камион, туку е комбо. Да. Не ни ги признава тие системот, турците дошле, го поставили системот, еднашка ти вика по должина го мериме возилото, еднашка другиот вика не по висина, третиот вика по ширина, а комбе си е комбе, господин. Да, бе, разбирам. Да, интересна тема, мора да се интервенира и да се реши ова. Или така, барем да немате проблеми со шоферите, ако не друго. За транспорт,
кој што е надлежна за ова, ние и до таму се жалевме. И чекат сега одговор од Агенцијата за Државни патишта, а година и кутро е 13-14 месеци. Никој не одговара на случајот. Значи, емисијава, ако ја слушат надлежните од и Државни патишта... Еве, Китанов, директорот, нека слуша, он, ако патува за Струмица, слуша у кола чат падне. Значи, нека слуша, ова треба да се расчисти. Дефинитивно, габежна водација, габежна корисниците на такси возила. Дури сакав мене да се организираме, да ги блокираме патишта веќе. Не може од Скопје до Велес да одиш да платиш 4 наплатни станици, како камиона идеш до комбе. Комбето троши до Велес. Па тоа со протестот не ми е лоша работа, макар што сега е проблем ова со пандемијата. И 1500 денара трошиш гориво, 1000 денара и 200-1300 ти взимат патарина. Значи ова, нашто винетките не ги поставуваат. Благодарам да го прашаме да одговори Ристовски тука. Благодарам за јувањето. Реже, уште еден слушател дали имаме? Добар ден. Ако го немаме, повелете Ристовски. Вака, прво, ќе одговориме на второто прашање околу патарините, пошто тие се многу полесни, не се во наша надлежност. Самиот господин кој што се јави каже дека... Зошто се јавуваат овие недоследности? Има ли закон правилно? А има категоризација на возила и зошто еднаш тоа вака, е истакнато на сите патарини со слика практично кој е возило, колку треба да плати, е сега тоа треба повторно со јавното предприятие за Државни патишта, односно со тој што го инсталирал тој систем за наплата да се види кај е проблем. Инаше околу патните правци, претходниот што се јави слушателот, околу патните правци тие, кои патни правци ќе се санираат, ќе се реконструираат, ќе се поправа, ќе се доправа со програмата за работа за примерно 2012. Најверојатно тој патен правец што го наведе не е ставен во програмата. За... Нека се изборат како локална самоуправа преку јавното претпратие за Државни патишта, преку локалниот фонд за патишта, пошто секоја општина си има свој фонд за патишта, та успеат да го стават во годишната програма на јавното претпратие за Државни патишта, кој потоа со програмата ќе ни го предади Еднанска Конфорска да го направиме. Инаше, колку за информација на нашите слушатели, да кажеме дека јавното предпратие Македонија пат моментално работи на повеќе патни правци, како што се Крива Паланка Луке, Таор Катланово, Плачковица Радовиш, Колешино Банско, Коджаджик Центар Жупа, Велес Богомила, Алдинци Крушево, Витолиште Мариово. Тоа, сите овие активности укажуваат на тоа дека и покрај пандемијава која што ја погоди целиот свет, па и нас, јавното предпријатие, односно вработените, не остана дома, него се постојано на терен, работат и извршуваат програмата и најверојатно и оваа година ќе побараме од јавното предпријатие. Е, убаво, прашаме тоа, до сега задажал некој од вас во Македонија пат? Далеко било до сега, дејаме, покрај ни еден заболен, се почитуваат мерките што ги препорачува владата, сите оние што треба да бидат ослободени од работа се ослободени од работа согласно уредбите со законска сила, а сите што доаѓаат на работа ја вршат својата работа. Добро, само уште некој прашање да завршуваме со вас, да го вклучиме другиот гостин. На самата регистрација на возило издвиваме 2200 денари за патишта, што добиваме ние со тие пари, каде одат тие пари? Парите одат во јавното претпратие за Државни патишта, а што добивате, ќе се обратите во јавното претпратие за Државни патишта. Добро. Маурово го слушнавме, 20 на мрежи за заштита потребни се од одрони. Толку ли е скапо да се направи ова ветува, дека патот ке се шири асфалтира, ама тоа ништо и затоа додека чекаме овие проекти да се реализираат. Вас ви останува само да поставите мрежи колку толку да го заштитите ова население, но и многобројните туристи кои возат на овие правите. Штом нашиот инвеститор јавното предприятие за Државни патишта ќе ни одобри, мрежите ќе бидат поставени. Решение има, ама треба да се мисли и остварува. Ако некој не сака да плати годишна такса за патарина, дајте му опција да плаќа патарина тогаш кога користи автопат. Ако некој смета дека почесто користи автопат, нека има опција да си плати годишна, месечна или друг тип на винетка. Зарем толку е тешко да се направи нешто кое од Србија па нагоре скоро сите земји кои имаат направено фондот во кој одат парите од патарините, слично нека се подели, а парите веднаш нека се распределуваат. Македонија пат нека си добие своја парче од колачот и нека си ги врши работите. Уште еднаш ви порачуваме дека народот не треба да го интересира дали вие имате или немате пари. Ние даваме пари, а како вие ќе ги добиете, тоа е ваш проблем. Штрајкувајте, организирајте,
дебати, барете поддршка од народот, лобирате ке пратеници за да ви помогнат со законски решенија, реагирате ке градоначалниците да ви донираат нови современи возила за чистење и уредување на патиштијата. Сето тоа ние го правиме, се враќаме до владата, до секоја влада до сега, се враќаме околу набавка на нова механизација, за сега немаме добиено позитивен одговор. Камионите, имате нови механизација, фаповите од тога ви се? Нашата механизација по годишна сметка, значи, е 90% амортизирана. Што е стара механизација, која што и покрај тоа, што и со таква механизација успеваме толку, односно, во рамки за нашите можности да ги одржуваме патништата. Сега сакам, пошто е при крај, сакам да им кажам на слушателите дека во никој случај не сум тука дојден да се бранам или да го оправдувам работењето или неработењето на јавното предпријатие Македонија Пат. Едноставно сакаме да дадеме една слика каква е состојбата, односно каква е регулативата во областта на патништата во државата и дека државата би требало што поскоро да седне со експерти, со познавачи на оваа проблематика, да седне и да направи некој нов закон за јавни патништа каде што ќе се знае кој, што и како е во патништата, за да не биде како сега. Тој што нема ни пари, е секојаш одговорен за платиштета. Фонд за државни патишта, што дозволено ќе нас приватни патишта? Не, сега да се тогаш фонд за патишта? Не, фондот си беше, значи фонд беше до, сега не знам години тачно, значи беше фонд, па... Добро, вака, ми добиш само така. Агенција, па сега јавно предприятие. Колку е вкупно тој товар што го носите по основ на различни тужби до сега? Па не знам да кажем, има доста застарени, знаете, порано пресуди, тука се и каматите, така да, не е мала бројката. Ние бараме помош од државата и околу тоа да го решиме тој проблем, да граѓаните го добиат финансиска сатисфакција за оно што им се случило, меѓутоа... Без споменати алтернативни начини за да си наплатат, особено компаниите према кон Македонија Пат, кон фондот за тие алтернативни начини, е друго име за корупција. Па, ќе ти направам тоа. Јас до сега јас барем не сум запознат дека некој се јавил за некој алтернативен начин. Јас ви благодарам за гостувањето, Перо Ристоски. Ви благодарам. Правен сектор, јавно предпријатие за заштита и одржување на магистрални патишта цело Скопје, Македонија Пат, макар што веќе не ви го пишува тоа во регистарот. Да. Благодарам. Благодарам и на вас. Реклами, па се враќаме со другата страна, адвокат на тие кои што ја тужат Македонија Пат. Стадион. Емисија за вашата вистина. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години. Пекабеско. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77 за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Одија понатаму. Го му кажавме доведување на Перо Ристоски од Македонија Пат. Добре дојде за адвокат Велика Стојковска. Како сте, добри ли сте? Добре, најдобро. Се извинувам што почекавте, меѓутоа не можам, сакав да ве ставам заедно, ама мораме да почитуваме, не мораме. Тама работа, се нема се да ризикуваме. Добар ден на вас, добар ден на сите слушатели на Канал 77. Да, ова е единствениот начин да ве вклучам еден по еден. Имаме 20 слушатели да ги слушаме, па после тоа ќе зборуваме за страната на Македонија Пат, на државата, на јавните институции.
да го фатиме другиот дел. Так. Маките на оние кои што тужат, а не можат да добијат ништо. На кои што им должи Македонија пат. Да, не само Македонија пат, има и други фирми. Так. Добар ден, повелете. Ало? Ве слушам. Добар ден, Столе. За жал да отиде гостинот, меѓутоа јас сепак и поставам прашањето. Да, да, повели. Се работи за реконструкција и поставување на нов асфалт на патот Штип-Куманово, понатаму обиколницата околу Кочани, патот Кочани-Делчево, патот Делчево-Пешчево, патот Берово-Виница, патот Штип-Радовиш, не овој што се прави експресниот, него стариот пат, патот преку Биглата, кој е проширен со нов асфалт. Тоа се се реконструирани со нов асфалт. Ме интересираше, меѓутоа не знам кој може да ми одговори, сега гостинот тој ден. Да, кој друга, прави... па, ако треба ќе му се јавам подосна. Кој, со чии пари се прават, реконструираат тие патишта и кој треба да ги одржува? Посебно ова ме интересираше кој треба да ги одржува, затоа што патиштата беа во катастрофална ситуација. А сега се со нов асфалт можеш да возиш многу релаксирано, да не и така натаму и така натаму. Меѓутоа, ете, ако има можност... Да, ке, имаме и други прилики, други можности, ама ќе го прашам баш после емисијата. Благодарам. Друга линија, добар ден. Добар ден. Ало? Повелете. Добар ден. Ме слушам. Јас малку веројатно закасни, меѓутоа тоа се несува и за правникот на гост. А во Битола, од Битола се јавам, последен пат од 10 км од Битола до ски центар Севани Жополе. Ги снимам многу пати, ги поздравувам на Facebook, го повикував и министерот и директорот на фондо за патишта, не на Македонија пат, затоа што тие работат како сервис, го сватив директора што рече, ај го знаев тоа, меѓутоа фондо за патишта и министерот. Да доби со своја кола, да помини тој пат во 10 км, на кој буквално околу, велам, има околу 400 ударни дупки. 400, не 4, те 40. 400. За време на викенди, сега да се зависи за короната, нема да го бико. За зимски период, покорисат преку 400 возива. Дали е свесен, министер, фонда за патишта, односно директор на фонда за патишта, колку возачи го псујат дневно и него, и него, и владата, и власт. Тие не се свесни, а чекаат избор. Извинете, ама вака не се добиват избор. Ова е порака јавна, затоа што на Фейсбук никош не ми одговори. Благодарам за увајањето. Имаме ли уште некој? Режија. А, ако не, да продолжиме со госпоѓа Стојковска, кажете сега што мака имаат граѓаните. Па сега разни маки имаат граѓаните. Конкретно, јас сум застапник на една фирма, Агрово и водина механизација на Садуел Скопје, која што на отворена понуда за склучување на договор за јавна набавка се договорило со јавното предпријатие да им достави приклучни машини кои што им се потребни за нивната работа, како валјак за асфалтирање, косачки, ротациони и останати приклучни машини. Меѓутоа, и покрај тоа што е договорот уредно склучен и покрај сите работи, до денеска не е платено. Ние, бидејќи јавното предпријатие не платеше, моравме да поведеме постапка пред надлежен нотар за донесување на нотарски платен налог. И нотарот го издаде платниот налог, немаше дури ни приговор од Македонија пат. Налогот стана правосилен и потоа го однесовме кај извршител за да се изврши, за да се наплати побарувањето. Кога стигнавме кај извршителот, нашето изненадување беше така малку потешко да го сватиме. Некаде околу 52 сме наред за во постапките за извршување во против ова јавно предпријатие Македонија. 52. Практично на нивната сметка не постојат парични средства од кои што може да се наплати. Ке дојдете наред. Нашето побарување. И така што
сите фирми кои што имаат такви побарувања, верувам дека се доведени во една потешка состојба, затоа што не работат, поготово кај јавните понуди, секој пат се оди со пониска цена и не можат да си го покријат работењето, практично. Тоа е еден дел. Вториот дел е во прилога слушна алтернативни извори. Ви понуди некој договор, вака ќе направиме. Јас лично не сум учествувала во такво нешто, ама им спремив документи на собствениците на друштвото, за да може да отидат да се договарат. Меѓутоа, колку што јас сум известена, договор не е постигнат. Иначе имаше договор со за спогодување, наводно, да се случи спогодба, меѓутоа да се опростат камати, да се опростат трошоци, кое што пак не знам колку се исплатува за тоа што со долгото неплаќање се обезвреднува паричното побарување. Така да каматата доаѓа како една работа со која што пазиме да не се обезвредни долгот, нели? Инако не би било интерес да се доврши работата. Други, зашто тоа не се случува? Значи, има не се случува за тоа што не можат да се договорат. Не, зборувам за... Тека државата е макија за приватните, во многу случаи, за приватниот бизнес. Значи, да ја заеме финансиската дисциплина. Да. Важи за приватниот сектор. Ако државата не плаќа, тоа не важи. Важи и за државата. Тие елегантно ќе се извлечат. Ќе кажат дека јавното предпријатие е посебно правно лице и дека треба самото да си ги сноси сите долгови. И токму од тие причини не постапуваат. Меѓутоа, сепак треба да се размисли. Јас го слушав и предходниот гостин. Значи, од јавното предпријатие треба да се размисли и државата сериозно треба да поработи на тоа на кој начин ќе ги пренасочува средствата за јавното предпријатие да биде постојано ликвидно и постојано да може да си ги платя своите обврски. Така, затоа што слушнав дека има и многу тужби за надоместна штета од животни кои што се наоѓаат на патот, има сигурно тужби по јавни набавки, сигурно има тужби и по други основи, за кои што не сум запозната, меѓутоа, јавното предпријатие треба секогаш на својата сметка да има парични средства од кои што ќе може да ги сервисира и да ги платя овие долгови. Поготово кога ќе објави јавен тендер. Ако веќе објавувате јавен тендер и барате со отворена понуда да ви се достават и испорачаат работи и стоки кои што треба да бидат платени, нормално е и законски е сето тоа што сте си го нарачали и да си го платите. А ако немате пари на сметката, нормално е дека не постапувате фер во облигационите односи кои што се склучуваат помеѓу странките. Секоја странка во односите треба да влегува сигурно, чесно и со намера да ги изврши сите обврски кои што ќе ги превземе со договорот. Вие како адвокат сигурно сте сочи исто дека многу тешко се одлучуваат бизнесмените да тужат државата. Вика, да си немаш работа со државата, затоа што прво, кога и дае, ќе платат. Второ, ако сега тужам, после ќе ме отпишат од било каква можност да добијам некој тендер, ме разбирате, или да влезам во некоја сделка каде што државата е инвеститор или државно предпријатие. Овдека се работи за чиста работа, значи нема тука партиски поврзувања, нема... Не го споменав само. Да. Во таа смисла, обично знаеме дека на јавните тендери се јавуваат партиските фирми и дека тие ги добиваат партиските тендери. Меѓутоа, државните тендери, меѓутоа, овдека не е таков случај. Овдека ова е фирма која што работи со такви машини и која што мислам дека е една од ретките во Македонија. Така да овде на вистина имало потреба да се испорачаат овие производи и за јавното предпријатие. А не знам како би ви одговорила поинако. Јас немам такво чувство. Имам многу тужби против државата по сите основи. И за недвижности се тужи државата, и за тендерските набавки, и за се. Така да немам чувство дека некој бега од тужбите кон државата. Околу ова, колку време трае ова, колку рековте? Ова си трае. Од 2019 година е извршното решение. Во 2019 е издаден платниот налог. Самиот договор бил склучен. Само една минута. Фактурите се од 2018 година. Договорот е склучен во 2017 година. Така да, тоа се веќе 3 години
како не може да се наплати ова побарување, а се уште е неизвестно и уште колку време ќе е потребно за да се наплати. Други вакви искуства со оштета, не само со Македонија пат, со државата, со град Скопје, со општина Штип, центар, ќе зборуваме за ситуации кога државата треба да обезбеди, заради тоа што наплакат даноци за тоа, да обезбеди улиците да бидат безбедни. Да не се повреди некој од дејки по тротуарите. Кога ќе се случи такво нешто? Граѓаните, вие како адвокат, што ги советувате? Да тужат? Секако, секако. Секој има право, што ме е оштетен да си ги бара своите права. Ама еве, вашиот пример ќе ги демотивира. Не, не може да ги демотивира. Вака да ви кажам, кога ќе добиете правосилна пресуда или правосилно решение или правосилен платен налог, вашето побарување е обезведено на некаков начин, затоа што има рокови за застареност. На пример, секоја правосилна пресуда треба да се изврши во рок од 10 години. А овдека, бидејќи е поднесена, веќе не течат роковите на застареност. Значи поднесена и таа секогаш може да се наплати. Кога ќе се стекне јавното предпријатие со пари, долгот може да се наплати. Затоа всушност и се поднесуваат тужбите, за да добиете правосилна одлука со која што ќе имате право вашето побарување да го наплатите во некој догледен рок, заради да не застари. Најтешко е кога долгот ќе застари, тогаш немате право на судска заштита. И тоа е многу битно, да го знаат граѓаните. Добро, вие како адвокат, од вас и не може да очекуваат поинако совет, отколку да тужите и да ја ангажират вас. А? Не, не. Не е само заради тоа. Само заради да си го обезбедат побарувањето. Затоа што штом ќе застари побарувањето, немаат право на судска заштита. Не е дека немаат право да им се плати, тие имаат. Меѓутоа, немаат право на судска заштита. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден, Штоле, поздрав. Ово, вработувањето исто викам на коле патишите, а провишти и две години го прават, уште не го напрее. Провишти, крпиште. Уште се занимават со едно, еден пат, што не може ни друго кола да помени. И километри тебе да чекаш да се размине, тие да дојдат, па други се разминат. До кога ќе и биде во прави небестоли? Што е во историско постанавање? И вие патиште дисто до Охрид се изнапреве за време на Милене Киевски, за време на ВМРО да помене. И у Охрид исто овој Никола Бакрашевски се со подпорни зидови на при плажи се опремена додека претходниот градоначелник што е Александар Петрски бега за Австралија 8 години ништо не направи. И сега Никола Бакрачевски на маргините, сите доктори се поставени, се на втор ред заради ниски плати. Специализирани доктори по странство, а се заради плати на долни мести ставени. Така не е... Како не ме разбрав? А сега знам, докторите имат много високи плати. А, и сигурно нема специјалист кој што взема плата помало од 70-80-90. И зошто почеток го не и платија на докторите што е битуваја за да... Пред да избега. Избега, е така, и медицинските сестри се избега, специалистите се, најспециалистите доктори. Сега ја дава и сега се оптеретени, оптеретени со многу и со персонал е мал, под многу смени работат, а и без опрема. Здравствената опрема е неквалитетна. То донира, што донира, да речеме, од други држави, и то не приятелски држави. А не донира, и купуваа многу, купуваа. Многу пари потроши. Од Словенија имаме донација, од Турска имаме, од Мажарска имаме. А дека се, и то дека се тие сега, та опрема. И дека, кале, зашто за секој ден се заразуват персонал, здравство, доктори, сестри, секој дневно. Значи, во нема крај. Што се работи, ја не знам. Неспособно Филипче, вика спремни сме, спремни сме. Каде се спремни ме Филипче, спремни ме кога у Кина одека дојде. У Кина беше почнала да жртви, да има заразени по Италија, по Испанија. А он тука не се спрема, спремни сме. Кога дојде почна нагло се заразувај. Првиот период добро беше, помалку беше, добро се справи. Сега многу скокна на работите, иначе пред тоа ке беше. Вака, имате ли вие некој искуство, тој однос со државата да тужите, да барате оштета нешто?
Не, далеко тоа што иди ги потрашки, ти витуват, и преко пресу ви се дадеме, преко конференција, ништо не помагат на народа, за ни само. Лично се, они се бранат и закони за нима, гледа се, беззаконие владее, анархија владее, столе, тоа и тоа ги продолжува. Сова. Ово, е, шом некој има и диктатор исто, врз и во здравството и врз судството, немаме напредок. Нема. Благодарам. Законот за финанска дисциплина треба да се укине. Со него е нарушено единството на облигационото право и од неговата примена јасно дека е донесен само да ги замати односите и да создаде услови за коруптивно однесување. Господио Стојковски. Сигурно. Би требало да се укине. Да се укине или да се промени. Или да се примени. Или да се за примени. Добро. Моите пораки за твоето ветување ги читаат луѓето јавно, нели ти е незгодно што луѓето мислат за тебе. Се срамиш да ги читаш пораките против тебе, не е бе таа работа. Читаш пораки против гостинот од Македонија, па ти го тереш да одговори, а ти одговори кога мислиш да го поканиш Порче Трајковски во студио. Рустемов. Што е ова? Не можам јас да го разберам. 11 години, милиони евра, се во Унгарија, со Никола Груевски. Некаде ке бунец возејки нагоре кон Маврово, странично удирам конј, при што на колата направив штета, конјот помина со огработина на задниот дел од ногата. Се јавам во полиција и ми викаат, дечко, ти ке излезеш виновен, джабе ке не малтретираш и на крај ти ке платиш, пошто како и да е, си возил преку дозволената. Им викам, возев полека, нагоре во темно, со цела фамилија, со мене, ама ништо. Од полиција ми викаат, ништо нема да биде, не ги знаеме кои се собствениците и други глупости на конјот. Оштетата ме кошташе околу 300 евра, а тој што ги оставил конјите на патот кон Маврова, тоа се го прави и ден денес. Најверојатно полицијата или судовите ке изреагираат, ако не дај Боже, во таква сообраќајка настрадаат самите или загубат некој свој близок. Дајте луѓе, сменете го законот. Дали... Имавме договорено и со една адвокатска канцеларија, која што ги собира, на едно место ги акумулира тие тужби за граѓани, за фирми кои што бараат оштета од државата, имаат проблем да ја добијат таа оштета по најразлични основи, одложување, алтернативни мерки што им нудат во наводници, нели, што би значило корупција, и после тоа ги постапуваат во Страсбур. Дали тоа е решение? Па, во случај кога нема во државата решение, нормално е да побараме заштита во Страсбур. И многу од граѓаните кои што не се задоволни од пресудите поднесуваат апликации во Страсбург и ги добиваат. Има многу пресуди кои што се добиени. Јас лично имам добиено надоместна штета за судење во неразумен рок. Така да... Објасните што... Ама колку е тоа? Многу малку. Многу малку. Ако нашиот суд ви досуди, бидејќи тоа е како последна инстанца, пред да ја поднесете апликацијата, за судење во неразумен рок, ќе ви додели околу Врховниот суд околу 30.000 денари, кое што е многу мал износ. Ќе добиете сатисфакција дека на вистина имате право и дека судењето не било во разумен рок, меѓутоа 30.000 денари не се надомест за тој неразумен рок, во кој што се случуваат многу трошоци, и судски, и адвокатски, таксите се многу високи, така што... Не, тие 30.000 не го покриваат тој трошок кој што го прави странката во постапката. Дали е тужител или тужен. А имаше таков пример со колеги новинари за тоа што се случуваше во парламентот кога беа изфрлани пратеници, која се гласеше буџетот 24 декември. Да. Мислам дека така беше. Добија некад од 3 до 5.000 евра максимум. Тие добиле пубав износ. Добиле доста, тоа е значи симпатична сума. Да. Инаку, вообичаено е 30.000 ден. Вообичаено 30.000 ден.
Значи, повеќе од тоа не може. Нема. Нашиот врховен суд. А доколку отидете во Страсбург, можно е да добиете поголем иднос. Доколку не би биде отфрлена апликацијата. Или они го враќаат тука за повторно да... Не, не го враќаат тука. Си има судија таму, во Страсбург, кој што ќе ви каже апликацијата. Не е како што треба, не е напишена добро. Добро, ако пресува, државата е врзена да го направи тоа, да плати. Да, да. Ако се донесе одлука, ќе плати. Имате некои други вакви примери? Јас за среќа немам. За среќа? Кон други институции, органи во државата? Не. Со државата не сте имали до сега? Не. Не се тушам јас со државата редовно за странки. Например? Во главном за недвижности. За недвижности? Што недвижности. Па и тоа е во еден парнична постапка имаме физички делби. Ама тоа е друго. Со државата? Да. Република Македонија учествува секаде каде што е запишана во имотен лист заедно со други со собственици, правиме физичка делба преку суд и тогаш се јавува на државниот правобранител како застапник на државата. Исто така во тужбите за утврдување право на собственост, сите собственички спорови, каде што ја повикуваме Република Македонија како легитимирана од нејзе да го побараме недвижниот имот. И тогаш државниот правобранител ја застапува републиката и ја нејзин адвокат. И тогаш секогаш они се оправа или не, како што кажа гостинот претходно дека не секогаш ги на добива. Полицијата треши секогаш највеќе и веруваат судијата. Не. Сега ќе ви кажам, за секоја сообраќајна несреќа се прави вешт наут. Вештаците се тие кои што определуваат кој е виновен за сообраќајната несреќа, каков е придонесот на учесниците во сообраќајната несреќа, така што врз основа на вештиот наот, судот донесува одлука за надомест на штетата. Никој не може да поднесе тужба за надомест на штета без да се направи вешт наот. Може би има и полицајци кои што не си ја вршат добро работата, има и помеѓу нас адвокатите и секаде. Та не е спорно дека секаде има луѓе кои што не постапуваат секогаш како што е потребно и според закон. Меѓутоа, да се донесе пресуда без да се направи вешт наот, не е можно. И за сообраќајки, за себе? Да, за сите сообраќајки, за сите надомести на штета, обавезен е вешт наот. Независно дали е неуропсихијатриско вештачење за повреди, дали е сообраќајно вештачење за поставеност на сообраќајни знаци, сигнализацијата патна и начинот на кој што е случена сообраќајната несреќа. Како работите сега во време на корона? Судовите беа... Па да ви кажам, тешко. Не се присобра. Сега, пошто та работа во полна форма беа само за притворски судот работи. Дела. Судот работи, се одржуваат рочиштата. Имаме закажани рочишта за цел јуни, за пола јули. Најверојатно дека судот ќе го користи оној периодот, кој што го викаме судска ферија, од 15 јули до 15 август. Сега дали до 15 или не знам, се уште нема одлука. Ќе го слушнеме и тоа. Важно, судењата се одржуваат, се завршуваат предмети. И... Не чувствува... Променето и однесувањето се... Може би сега короната... Вака... Е, вака да заклучам младички. Може би короната ќе придонесе помалку луѓето од безбедности причини да одат на суд, кај адвокати да се тужат, кречат, ајде, не е време сега. Луѓето одамна не одат многу кај адвокатите. Ја, не поготово би... од како се зголеми адвокатската тарифа, а исто така се зголеми и многу судските такси. И секој човек кој што треба да поднесе тужба, треба сериозно да замисли дали ќе поднесе тужбата или не. А објасни го тоа, значи, од процентот, зависи од вредноста, како? Не, не од вредноста. Си има адвокатски тарифник за адвокатските трошоци. За тужбите, мисля. А исто и така и судските такси се спрема вредноста на спорот. Има. За која вредност, колкава такса? Ако сакам 10.000 евра да тужам за нешто? 10.000 евра пута 2, 200 евра, ќе платите да такса. Судска такса. Да, евра, судска такса за тужба, судска такса за пресуда. Посебно ќе платите вештачење, увид на судот на лице место,
адвокатот, секој застапување што ќе влезе во судот и сите поднесоци што ќе ги напише по истата тарифа. Значи, пожнаат уште пред тоа да тужат помалку? Да, секако. Е, сега за корона тоа да продолжите, да кажете, рековте, за... како ќе влие тоа? Короната на сите ни го промени животот и дома, во семејствата, и надвор, и во судовите, и во сите институции. Сите мора да се чуваме, се заштитуваме колку што можеме и со тие средства што ни се достапни, со маски, со некои носат визири, и визири, и маски, ракавици, и настојуваме да ги спроведеме сите работи, да постапиме во сите рочишта така како што е потребно за заштита на странките и на нивните права. А вака да ви прашаме, адвокатите, во Италија тоа актуелно. Обвинителот ги спрашува и премиерот, и министерот за здравство. Граѓаните од Ломбардија тужат за несоодветна реакција на државата во заштита на нивното здравје и живота. Може ли се такви работи? Ние сите пред законот сме исти. Дали е некој председател или е премиер, не е тоа битно. Доколку направи некој кривично дело, нормално е дека треба да одговара. Само што начинот и постапката се различни. Нив ги штитат, ја си имат. Ако се во парламент или во влада, има таму, до која, например, ако е казната 5 години и повеќе, тогаш треба да се даде согласност од парламентот, од институцијата во која што работи, да биде притворен, да биде гонет и така натаму. Да не бе побарал некој оштетен од пандемијата, од коронавирусот, па да постапувате. Зато што слушаме најразлични информации, некои ке се жали не било соодветно постапено, излезат... некој пример на време, зато што има па и многу обратни информации, така навремено не се пријавиле. Се кријат, меѓутоа секако има и случаи кај што немало место, не им било посветено внимание на време на луѓето кои што имале симптоми, ме разбирате? Не били тестирани на време? Да, разбирам. Во секоја ваква ситуација можат да произлезат нови кривични дела, нови предмети како пракса за тужба, така да не е исклучено дека и во ова пандемија може да се случат такви работи, кои што се уште не се опфатени со, и со кривичниот законник и со останатите закони во државата. Така да. Очекуваме што ќе произлезе. Алижа Костин Богданов би требало да го имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Костин Богданов, адвокатско друштво Богданов и Богданов. Реков дека вие речиси сте специализирани за тоа која граѓаните, компаниите бараат оштета, обештетување од државата. Последна информација што имам за вас дека собирате вакви повеќе пријави, повеќе такви предмети и ги застапувате во Страсбур. А може ли нешто за тоа повеќе да ни кажете? Така, па, видете, Страсбур е еден вид на, или меѓународен суд, како некоја инстанца надвор од државата, или еден вид под наводните четврта инстанца. Така што, реално, кога луѓето ги истрпат сите тука правни лекови, едино што станува, ако веќе е поминато апелација, Врховен суд и слично, та се продолжи во Страсбур со жалбените наводи. Е, сега може да се поднесат од различен тип, нели различен предмет, од граѓанска област, кривична област, управна материја и така натаму. Конкретно, ние повеќе работиме со граѓанската област, односно, барање на поштета, да кажем, од против државата во постапки кои што повде се закочени или не успеале да се завршат, односно се завршиле неуспешно. Па да ми кажете конкретно, на што најмногу се жалат? Од кои институции, од кои јавни предпријатија? Така, на кои случаи? Значи, од патиштата, од улиците? Да, во моментов, најголем број на предмети има со оние странки кои што практично им се блокирани нивните побарувања од за наплата од општините, од здравствени установи, јавни фирми, јавни предпријатија,
кои што се поткапа на државните или локалните власти, но кои што се веќе со години и подолг временски период со блокирани сметки, на тој начин што не може да се наплатат нели утврдените правосилни пресуди и поварувања. Така што во тој контекст поднесува се планираме нели да се поднесе една апликација со цел да се оспори таа пракса на блокирање на сметките на државните или општинските предпријатија, бидејќи сепак се тие нели јавни предпријатија кои што би требало да се ги сервисираат своите поварувања редовно. Но за жал кај нас има пракса и веќе таа е широко распространета да преку претседателите на судовите се утврдуваат лимити на сметките под кој што лимит не може да се направи присилно извршување и практично сите овие општини и предпријатија истично со години имаат средства на своите сметки помали од лимитот, така што со години не може да се направи присилно извршување, ниту пак доброволно ги сервисираат своите долгови, така што доверителите се оставени во една лимбо ситуација и неизвестност до кога ќе чекаат и кога ќе може да си ги наплатат за своите првостилно утврдени поварувања. Го споменавме, Македонија пат беше тука представник од Македонија пат, таму има многу тужби, 10-тина години се влечат. Дали кај јавните предпријатија, комунални улици, патишта Скопје, Штип, Битола, се слични состојби? Затоа што немаме баш најпристојни улици. Многу често се раскопани, многу често има дупки, па предпоставам дека има многу граѓани кои што или се повредиле, или ги уништиле своите автомобили. И дали тоа тешко проаѓа на суд? Кој е вашето искуство? Па не, на суд, пред нашите судови проаѓа лесно. Меѓутоа, тешко проаѓа на платата после, од овие причини кои што ги наведов предходно. Особено тука предмечи го што споменавте Македонија пат, кој што има огромен број на утврдени правосилни извршни пресуди против друштвото и поварувања. Тоа се, по моји информации, веќе преку 1000 доверители кои што чекаат за наплата кај извршители, разни извршители веќе со години. Основот на штетата не е битен, дали е, не знам, дупка, дали е некое регресно побарување, дали е долг по услуги, слично, но факт е, останува дека за овие јавни предпријатија, општини и така натаму, практично со години останува невозможна наплатата. Значи, лесно е да се добие или не е проблематично да се добие правосилна пресуда и да се докаже основот, но проблематично е после наплатата и да се изврши таа пресуда. Со оглед на тоа што имаат нели утврдени блокади на сметките. Порданов, имате ли искуство од Страсбург? Како Страсбург реагира на ваквите представки? Па видете, согласно праксата на судот, утврденото судско побарување со правосилна извршна пресуда представува еден вид на собственост на доверителот. Тоа значи дека самиот факт што доверителот не може присилно да го наплати ниту пак доброволно или од страна на должникот представува повреда на неговата право на собственост и да располага со собственоста, затоа што тој е собственик на оние средства кои што се утврдени со пресудата. Самото тоа што не може да ги наплати со години представува ограничување на неговата собственост и по тој основ судот во Страсбург практично ги разгледува овие предмети и утврдува дали постои повреда на конвенцијата од аспект на повреда на собственост или не. Вака само до сега не сме имале предмети, пракса, да кажем конкретно по овој основ, значи сега планираме да поднесеме апликација до судот во Страсбург, меѓутоа може да се најдат слични ситуации по сличен основ против други држави, како еден вид на практа на самиот суд до сега. Вака да ви прашам, ко смени името, сега не се повеќе Македонија пат поради преспанскиот договор, и тоа јавно предпријатие не може да оди во стечај. Не може да се ликвидира. Има чудна ситуација, тука имаме едно двојство. Статусот е интересен. Статусот фондот за или јавното предпријатие за државни патишта ги собира парите, Македонија пат изверувач
упрефрла пари. Сега, господина што беше тука, Христоски, вели, сега ги споделуваат одговорностите на суд. Може би тоа и вам ќе ви помогне, ако и фондот се уклучи тука, он секако има повеќе пари. Па, видете, нас реално не не интересира ниту па судот на Страсбург како е внатрешната поврзаност помеѓу јавните предпријатија, општините, локалната или државната власт и слично, или на кој начин се финансираат. Она што на судот во Страсбург му е битно е дали должникот е под капа на државата или општината, да. Значи под капа на јавната власт, под еден, под два, дали има правосилна пресуда дека е должник, и под три, колку време му требало да исплати, односно дали воопшто има исплатено своето побарување или не. Има и од судот во Страсбург толеранција, да кажам, во одреден временски период, да речеме 6 месеци до година дена, да еве биде започена исплатата ради реструктурирање или ради тих други причини на конкретна фирма, општина или што и да е. Но веќе периодот кој што надминува 6 месеци или година дена за неможна за наплата е проблематичен и може да доведе ова што кажа претходно до повреда на правото на собственост. Бидејќи судот во Страсбург гледа дали постои повреда на некое право кое е загарантирано со конвенцијата. Внатрешната меѓусебна поврзаност или како функционираат, него не навлегува во тоа, него интересира. За крај само да прашам со коронавирусот, со пандемијата, како адвокатите се справуваат, се судовите пак почнаат со полна пари да работат. Дали луѓето, граѓаните се плашат сега да одат на суд? Влие коронавирусот на целокупниот живот? Јас сум повеќе фокусиран лично на Страсбург, меѓутоа од колегите кои што повеќе застапуваат пред домашните судови, вака што во разговор имам информација дека најголемиот број од предмети се одлагаат за претходен ноември, така да практично се одржуваат рочишта, значи не се амблок одложени сите, како што беше минатиот месец, меѓутоа и кога ќе се појави некој на суд, најголем дел од расправите се одлагаат. Секако дека се почитуваат уредбите, но очигледно постои страв кај се уште кај и кај учесниците во постапката и кај странките, кај сите. Може би онлайн судењата ќе бидат некакво решение? Па може, може да се каже, затоа што во сега случај судењата се јавни, така да и тоа е еден вид на можно решение. Благодарам, Костај Богданов. Зборувавме за нивната иницијатива, така да ја наречам, се што има како долг судска пресуда, а не наплатено кон граѓаните и кон приватните бизнеси, да се испрати во Страсбург и таму да се постапува, односно да се застапува. Реклами, па се враќаме за крај. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години. Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Има уште две минути. Имав една информација од режија дека чека на нина слушател кој што има лошо искуство со ова. Ако се уште чека да го пуштиме, ако не, полека да завршуваме. Режија? Добар ден. Ако сте се уште тука, повелете.
Добро. Лесно се доаѓа до решение ако се воведе буџетска гаранција за должниците кои се во собственост на државата. Госпоѓо Стојковска, тоа може да... Може да профункционира. Може да профункционира. На тој начин би се решили. Лесно се доаѓа до решение ако се воведе буџетска гаранција за должниците кои се во собственост на државата. Да. Има ли некој пресметка направено? Колку државата им должи? Затоа што ако на сите исплати државата ќе банкротира. Јас тоа се го слушал со некои политичари визави или апропо ова што беше со Смилковско езеро. А не со Смилковско езеро, со, како се викаше, Раштанска лозија, се извинувам. Тогаш требаше голим, па се договараат со правда, преговараат како да е трговија или бизнес, колку сака државата, колку овие барат, па колку може да даде. Така. Да ви кажам, тешко би можело тоа да се утврди, освен оние што се ставени на листа на чекање. Готови предмети, завршени и кои што се поднесени од извршители по нанимните сметки. Од тие може да се утврди колка е износот, а уште колку има други побарувања кои што се уште чекаат, за кои што пресудите не се станати правосилни, за кои што нема правосилни решенија. Никој не може со точност да тие на меѓународен суд добиваат, на пример, поголеми корпорации кои имаат некаков однос со државата, како на пример Опта. Не знам колку милиони евра наплати. Се огромни износи. Сега рудниците сакаат да тужат Евромакс Ресурсис, како се вика, за дарат за Струмичкиот крај, таму требаше рудник, од земјена им лиценцата. Они велат дека ќе бараат милиарди. Са не знам дали меѓународниот суд ќе одлучи, дај Боже, во полза на државата. Меѓутоа, тоа се големи пари. Никој не може да предвиди како ќе се пресуди. Јас благодарам за гостувањето. Ви благодарам и јас за оваа емисија. Се надевам дека ќе ја слушнат тие кои што треба и кои треба да работат на решение на овој проблем. И за да се наплатат сите побарувања кои што ги имаат правни лица и физички лица од државата. Ова беше се. Денеска зборувавме за една тема која што може би не ви е толку голема, толку атрактивна, и тоа како што успеавте да слушнете, голем број, голем дел од граѓаните имаат проблем со такви работи, бараат оштета од државата, од некој јавно предпријатие, од некоја институција, не можат никако да ја наплатат. Прво, тешко ја добиваат на суд та оштета или тоа обештетување, после тоа тантало и маки ќе треба да поминат за да... Освен што имаат побарување, тие дополнително треба да платат и трошоци, за да може да стигнат да добијат правосилна пресуда со која што ќе можат да го наплатат тоа побарување. Односно, како што рече колегата, да инвестира, да потроши, да стане собственост нивното побарување, нивна. Значи, ако нема правосилна пресуда, нема е собственост побарувањето, така? Да, значи трошоците се големи. Значи трошоците се големи, а мора да се вложат, да се поднесат, за да може да се добие таа одлука врз основа на која што после може да побаруваат. За да се ги вратите парите после 5-10 години. Да. Ако се ги вратите. Благодарам. Сепак има надеж. Мислам дека ако бидете упорни, еве, го споменавме и Страсбург, таму сите овие работи добиваат зелено светло, добиваат потврда и државата тогаш нема каде да оди, ќе мора да ги исплати. Так. Пријатно и до слушање до наредната сабота. Стадион. Емисија за вашата вистина. Канал 77.